Нашата цел во овај АВО, како прва задача во веројатност, е да ја решиме ова задача, фрлени се две стандардни фер коцки во исто време. Колку е веројатноста дека збирот ќе биде 7? Гледате дека пиши четврка тука. Тоа е бидејќи ние ќе решиме прво 3 едноставни примери кои ќе ни помагат основните работи да ги разбираме, за да можеме лесно да ја решиме ова задача. Моето искуство е дека толку брзо се решават едноставните задачи, да не се разбира нивната суштина и со тоа после кога ќе стигнеме до ваква задача, не знаеме да ја организираме за да ја решиме. Па зато ние првен ќе решиме 3 задачи, многу едноставни, ама на таков начин што ќе стане и ова едноставно, бидејќи ќе знаеме да ја опишеме. Значи, кои се трите чекори што сакаме да ги поминеме? Првата е што значи то еднакво можни настани. Тоа е најбитно. Ако можеме да слеземе до еднакво можни настани, можеме да ги пресметеме веројатностите. Второ е што значи то дисјунктни или независни настани. Јас го сакам зборот дисјунктни, оти е јасно дека не се заеднички, а независни друго мене ме значи, ама тоа е типичниот збор што се користи. Ама дисјунктни значи истовремено не може да се случат. Така, ќе видиме. И трето е опис на настани за да бидат еднакво можни и дисјунктни. Значи, овие ќе решиме по една задача од сите овие и со тоа ова ќе ни стане многу јасно како треба да ја опишеме, па после незиното решение е едноставно. Првиот пример. Во една кутија има 15 исти топки нумерирани, како во билјард, со броеви од 1 до 15. Без гледање се извлекува една топка. Колку е веројатноста дека таа ќе биде нумерирана со 8-ка? Сега, релативно нас не е јасно дека тоа е 1 врз 15. Никој не вели. Ама, како стигневме до тој заклучок? Првото нешто што можеме да заклучиме е дека топките се разликуваат само по пишаниот број, а без гледање значи дека, и ова е битното, извлекување на било која топка е еднакво возможно. Тоа значи дека настанот, извлечената топка е 8-ка, ја има истата веројатност со, да речеме, настанот, извлечената топка е 14-ка. И исто со извлечената топка е 2-ка. Така, било кој од овие броеви од 1 до 15 имат истата веројатност да се појави. Тоа е идејата. А кој закон го користиме? Законот вели веројатноста на било кој еден настан од n еднакво можни настани е колку? 1 врз n. Тоа е формулата што ја знаеме дека ќе делиме 1 врз n, бидејќи се еднакво возможни. Тоа е идејата. Сега, што значи тоа тука? Значи, ние имаме извлекување на било која топка. Ни се настанете. Нас ни интересира колку е n тука. Тоа е вкупниот број на настани, така веламе, еднакво возможни се. Тоа е еднакво на вкупниот број на топки. Оти ќе вадиме една топка, што значи дека ова е, колку има? 15. Значи, n е еднакво на 15. А што значи тоа како одговор на поставената задача е веројатноста P од настанот, извлечената топка е 8-ка, е 1 врз n, n е еднакво на 15, 1 врз 15. Ако сакаме децимална вредност, ќе викнеме дигитрон. Еве дигитрон, 1 делено со 15, обично заокружиме на 3 децимални места, бидејќи секако веројатноста е помало од 1,
Значи 0.06 и ова 6 ќе заокружиме на 7. Значи 0,067. Тоа е одговор на поставената задача. А се разбира дека, да речеме, P од извлечената топка е 14, е иста, бидејќи се еднакво можни настани 0,067. Толку. Втор пример. Тука ќе збориме за дисјунктност, за независни настани. Во една кутија има 9 исти топки нумерирани, како во билиард, со броеви од 1 до 9. Без гледање се извлекува една топка. Тоа сега како првата задача. Колку е веројатноста дека таа ќе биде нумерирана со парен број? Тука е разликата, бидејќи има повеќе начини да се извлекува парен број. Може да биде двојка, четврка, шестка, осамка. Тоа сваќаме. Ама почнуваме на истиот начин како во претходната задача. Првен велеме. Извлекување на било која топка е еднакво возможно. Значи, n еднакво на вкупниот број на настани е еднакво на вкупниот број на топки. Тука имаме 9. Сега што треба да сватиме? Важно е дека при извлекување на една топка не може да се случи да се вади истовремено и топка со двојка и топка со, да речеме, 7. Не можеме истовремено да вадиме две различни топки, оти вадиме една топка. Значи, дисјунктни се настаните, извлечената топка е двојка и извлечената топка е четврка. А имаме закон за тоа. Следно, веројатноста на m дисјунктни настани од n еднакво можни настани е m делено со n. Е m делено со n. Значи, ова ни е формулата. Значи, настанот А еднакво на, тоа што бараме, извлечената топка е со парен број, е еднакво на 4 дисјунктни настани. А е еднакво на извлечената топка е со двојка, или со четврка, или со шестка, или со осамка. Значи, не можете истовремено, сосем се дисјунктни, значи имаме 4 дисјунктни настани од 9 еднакво можни настани. Значи, одговорот на задачата кој е? P од извлечената топка е со парен број, е еднакво на P од А, е еднакво на 4 врз 9. И сега, и тоа со дигетрон ќе го пишеме. 4 делено со 9 еднакво и 0,444 заокружено на 3 места. Значи ги броиме колку има дисјунктни еднакво можни настани во тоа што бараме. Трети пример. Тука ќе зборуваме за опишување на настаните на корисен начин. Во една кутија има 4 жолти и 9 зелени топки што се разликуваат само по нивната боја. Без гледање се извлекува една топка. Колку е веројатноста дека таа ќе биде жолта? Веројатно, вас ви е јасно дека 4 има шанси од вкупно 13, значи 4 врз 13 е веројатноста. Ама како правилно ќе дојдеме до тој заклучок? Првен, како предходното, како во пример 1, извлекување на било која топка е еднакво возможно. Значи, има 4 плюс 9 еднакво на 13 топки, еднакво возможни настани. Меѓутоа, кои се тие 13 еднакво возможни настани? Извлекување на жолта топка не е еден од тие.
13 возможни настани, оти има 4 топки такви. Значи, не се дисјунктни. Треба да направиме дисјунктни еднакво возможни настани. Значи, како да го правиме тоа? Според начинот на размислување во предходните примери, замислуваме дека жолтите топки се нумерирани со бројавите 1 до 4, а зелените со бројавите 5 до 13. Значи, ги разликувавме 4 жолти и 9 зелени. Ги направивме дисјунктни. Значи, 13 дисјунктни еднакво можни настани се извлекување на една топка од 13 топки нумерирани од 1 до 13. Тогаш, прашањето, колку е веројатноста дека извлечената топка е жолта, е еднакво со, ова кој ќе замислуваме, колку е веројатноста да се извлечи топка со број од 1 до 4 од 13. Така? Значи, ќе го дефинираме настанот А, да е извлечената топка е жолта, тоа е што бараме, еквивалентно со извлечената топка е со број 1 до 4. Значи, М е еднакво на 4 и N е еднакво на 13. Со тоа можеме да заклучиме дека веројатноста дека извлечената топка е жолта е 4M врз N. Приближно еднакво 4 врз 13 еднакво на 0,3,0 и ова се заокружува нагоре 8. Значи 0,308. 0,308. Тоа. И со тоа стигнавме до примерот кој сакавме да го решиме. Фрлени се две стандардни фер коцки во исто време. Колку е веројатноста дека збирот ќе биде 7? Кои настани се дисјунктни и еднакво можни? Значи, тоа не е целта. Ако видиме дека имаме такви еднакво можни настани, треба да ги делиме во дисјунктни еднакво можни настани. Како прво, и обично најтешко да се свати, е дека треба да видиме дека комбинацијата 3 и 4, што ми дава збир 7, може да падне на два дисјунктни начини. Како да го видиме ова? Ова е исто како во предходната задача. Како да ги направиме дисјунктни? Најлесно е да предпоставаме или да замислуваме дека едната коцка е плава, а друга е црвена. Тогаш ни е јасно дека настанот плава тројка и црвена четврка е дисјунктно, не е истиот настан со плава четврка, црвена тројка. Второ, не знаеме колку има вкупно еднакво возможни настани. Односно, како да ги опишеме сите дисјунктни еднакво можни настани на фрлење на две коцки. Како да го организираме овој опис? Сега да ви кажем дека ова задача е едноставно бидејќи се две коцки. Бидејќи се две коцки, најлесно е табела. Табела има две димензии. Една коцка од озгоре, една коцка од страна. Една коцка во редот, една коцка во колона. При експеримент со 3 или повеќе делови, ќе треба друг начин на опис. Ама, бидејќи имаме два дела, можеме да користиме табела. Сега да мислиме колку треба да има колони таа табела, колку да има редови. 6 има страни на едната коцка, 6 страни на другата коцка и плюс имаме, да речеме, еден ред за наслови и една колона за наслови. Значи, табелата да ни биде 6 плюс 1 по 6 плюс 1, односно 7 по 7. Еве ја задачата со табела 7 по 7, како што рековме. Како да ја пополниме табелата? Значи, ова е за, да речеме, за црвената коцка, а ова е за плавата коцка. Што значи тоа? Како може да има исходи само од црвената коцка?
Значи 1 може да падне, 2 може да падне, 3, 4, 5, 6 и тргнавме едно место потамо, бидејќи ова не е колоната за плавата. Значи и тука имаме 4, 5, 6 и можеме да пишеме плава црвена линија помегу нив, како што убаво да личи. Сега, како да ги пополнаме настаните тука? Овие се настаните што настанават во нашиот експеримент. И што настанава во нашиот експеримент, ги фрлеме двете и го бараме збирот. Значи, тука ќе го пишеме збирот на првата и втората. Ако пишеше разлика, ќе ја пишеме разлика. Ако пишеше дали се исти или не, ќе пишеме да, не, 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 да, така натаму. Значи, тука збирот ќе пишеме. Значи, 1 плюс 1 е 2. И сега гледаме дека ќе ни збуни овие бројките и овие со настаните, па добро е да ги одвоиме овај дел. И сега пополнаме. 1 плюс 2 е 3, 4, 5, 6, 7, 3, 2 плюс 1, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 7, 8, 9, 10, 11, 12. Значи, овие се сите дисјунктни еднакво можни настани при фрлење на две коцки. Колку има такви? N еднакво на 6 по 6, значи 36 броеви има тука. 6 по 6 еднакво на 36 еднакво можни дисјунктни настани. Така, тоа е целта. Колку има што се поволни, поволни значи збирот ќе биде 7, имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 поволни настани. M е еднакво на 6. Значи, колку е веројатноста дека збирот ќе биде 7? P од збир 7 е еднакво на M врз N. Значи, 6 врз 36 еднакво, ако се бара дропка, 1 врз 6, ако се бара децимал, можеме да ја користиме оригиналното, 6 врз 36 еднакво на 0,16, ова се заокружува нагоре, 0,167. Значи, ова е одговор на задачата. Колку е шансата да се добива двојка? Е 1 врз 36. Исто и 12 е 1 врз 36. Играта ризик е базирана врз ова табела. Секогаш, ако гледате дека се работи за нешто што е стандарден фер, треба да се бара начин да се опишуваат сите еднакво можни дисјунктни настани. Тоа е клучот.